Почитуван претседателе, почитувани советници, мое барање во консултација со Министерството за труд и социјална политика, во согласност со законската регулатива и статутот на детската градинка, беше свикана седница на Управен одбор, каде што едногласно сите членови на Управниот одбор донесоа одлука за ослободување од надоместокот на трошоците за престој во установата што паѓа на товар на родителите. Значи, во време кога децата не одат на градинка, ако не оди детето цел месец, 521 денар се плаќаат материјални трошоци согласно договорот кој го склучуваат родителите со установата. Меѓутоа, сите сме свесни за актуелната состојба, за кризата поради COVID-19 и, како што кажав, на седницата на Управен одбор едногласно се донесе одлука сите родители да се ослободат од плаќање на било какви трошоци, се до отварање на градинката. Вие треба да ја потврдите. Благодарам. Отварам расправа по точката по ред број 7 од денешниот дневен ред. Дали некој бара збор или има прашање? Бидејќи никој не бара збор, ја заклучувам расправата и предлог одлуката за давање согласност на одлуката на Управниот одбор на детска градинка „Весели Цветови“ број 1 по број 02-02-79 од 25.6.2020 година. Ставам на гласање. Кој е за предлог одлука? Констатирам дека истата е усвоена со 15.